На 18 квадрати живее 10-членото семејство Мухаџери од Берово, во три собички, од кои најмалата има едва и 3 квадрати, а најголемата 5, се сместени семејствата на тројцата браќа. Собата на брат ми е 3 на 2, мојата е метар и 60 на 2 и на брат ми е 3 на 3 на најстариот. Ја мислам сите да ги соберете дека има толку три купатила. Многу е тешко, значи, на корито се банаме, немаме купатила, значи, така. Не се живее ваков, немаш никакви услови. А камоли па деца да има, за деца си треба се. Ова семејство во овие импровизирани бараки живее веќе 40 години. Не успеале да добијат ниту социјален стан, само си ги дале парите по документите, а напорите за да ја легализираат старата зграда на кожарницата и таму да се преселат се заглавила во административните лавиринти. Тука страната препокривме целата, комшијата ја сруши одозгоре, падна некои дрва. Ние сакавме да го препокриеме и го препокривме. Сакаме да направиме тука едно две-три соби, да прошириме тука едноставно и да го легализираме и да си го платиме колку треба тоа од квадрат. Да ти кажем, искаме да добиеме таа место, да правиме нешто, значи и ние нормално живот да имаме. Старата скоро распадната зграда е како недостижна палата за Мухаџерови. Оваа зграда е државен имот и општина Берово не може да им даде согласност за легализација. Од општината информираа дека семејството не приложило никаков документ со кој ќе ја докажат сопственоста, а согласно со ДУП, спорни им се и бараките каде што сега живеат, бидејќи на овој простор планирани се деловни објекти. Ставени во мат позиција и со желба за малку подостоинствен живот, ова семејство очекува помош од градоначалникот и општина Берово.